Скопје останува најпосетена туристичка дестинација во државава. Бројот на странски и домашни туристи во последните неколку години бележи голем пораст, што потврдуваат и статистичките податоци. Низ централното градско подрачје може да се забележат туристи кои го обиколуваат градот со фотоапарати и видеокамери. Спомениците Воинот на коњ и фонтаната, Триумфалната порта, спомен куќата на Мајка Тереза, Старата скопска чаршија и другите знаменитости сѐ повеќе ги привлекуваат туристите да ја посетат нашата метропола. Тоа покажува дека Скопје е туристичка атракција во регионот. Бројот на туристи во главниот град е во континуиран пораст, а Турците, Грците, Албанците и Србите се најбројни туристи во Македонија. На плоштадот Македонија затекнавме туристи од Турција, кои воодушевено го разгледуваа градот, па ги прашавме како им се допаѓа и што е тоа што им го одвлекува вниманието. У Турција живееме. Многу убаво Скопје, многу од Харне, многу све Харни. И ние сме одовде отидени таму, затоа во овдека многу го смилујаме. Her yeri gezdik. Што стигнавме. Çok memnun olduk. Çok Многу сме задоволни. Она што ги привлекува туристите се и природните убавини и културно-историските споменици од различни временски периоди, како и современите градби. Градските власти во последните неколку години интензивно вложуваа во уредување и промоција на туристичките дестинации. За туристите подготвен е туристички материјал и мапи кои се достапни во туристичките бироа, а можат да се видат и во хотелите и туристичките агенции. Од агенциите информираа дека тие најголемо внимание посветуваат за развој на туристичко-рекреативниот центар Матка, на паркот Газибаба и на парк Шумата Водно. Во овие природни локалитети се поставуваат патокази, се засадуваат нови дрвја и се уредува зеленилото. Од оваа сезона туристичката понуда на Скопје е збогатена со новата рута на Сити Тур Бас со цел да се презентираат сите убавини и културно-туристички дестинации.